Гласањето на завршните сметки на основните училишта во градот продолжи со дуел и поставување различни тези околу информацијата за неодамнешните протести на учениците од предметна настава во Виница, кои започнаа веднаш по донесувањето одлука од училиштата за ротација на смените. Директорите се повикаа на одлуката на училишните одбори, а опозицијата целата вина ја префрлаше на нив. Но сите беа единствени во едно, дека вандалското однесување на учениците ги прекрши сите норми на современото образование. Крајно нарушување на односот меѓу наставниците и учениците, сериозно нарушен авторитет на образовниот кадар е исходот од овие протести, во кои нема победници и поразени, бидејќи сите се поразени. Според градоначалникот Дончев, веќе се прават напори за одржување едукативни работилници и семинари со учениците и наставниците, за да се спречи дополнителна кулминација на затегнатиот однос во иднина и да се врати довербата, која после сите овие случувања е крајно нарушена. На вчерашната седница, дел од советниците предложија воведување на едносменско работење, да се разгледат техничките можности со греење и со кадар, за да може да се отпочне од септември. Завршната сметка на општина Виница беше прифатена од мнозинството со следниве бројки. Од вкупно планираните приходи на буџетот на општина Виница за 2015 остварени се приходи во износ од 224 милиони 512 илјади денари и прилив во износ од 12 милиони 840 илјади денари, или вкупниот буџет е реализиран со 87,71 на сто. Вкупните обврски на општината, заклучно со декември 2015, се во износ од 43 милиони денари. Советот донесе нова одлука за проширување на средствата во буџетот за 2016 во износ од 1 милион денари за доградба на три занимални во детската градинка, како и предлог одлука за сопствено учество на општината во изградба на фекална канализација во село Лески, проект за кој општината аплицира преку Бирото за регионален развој. Дискутабилен беше новиот состав и формирањето нова комисија за проценка на штетите од поплавите. Дали истата ќе може стручно да одговори на поставените задачи? А Советот бара извештај и за сѐ она што е претходно сработено од стариот состав на комисијата. На последната седница, без поддршка од опозицијата, беа усвоени завршните сметки и на подрачните училишта, Средното „Ванчо Прке“, како и на културните институции и јавните претпријатија.